Бојан Јовановски и Јорце Камчев биле блиски пријатели, сведочеше возачот на Боки 13. Тој во два наврати го возел неговиот газда во домот на Камчеви. И во телевизијата и дома кај Јовановски честопати доаѓал Зоран Милевски Кичевскиот. Во една прилика присутна била и Ана Камчева, сопруга на оштетениот бизнисмен во овој случај, раскажа Стојан Арсовски. На таа средба не носеле ништо во рацете, се присети Арсовски. А одговорот дојде откако Сашо Дуковски подсети на една изјава на Камчева дека во НССР на Боки 13 му дала 350.000 евра. Боки се возели до владата МВР УЈП, а во една прилика и во САО. Арсовски почесто го превезувал надвор од Македонија. На една средба во Србија на чување од Боки добили плико со пари во него. Патувале и во Италија. Пред да одиме во Милано, бевме во Белград на вечера со Марина Туцаковиќ со незиното семејство. На таа вечера во еден момент забележав како незиниот сопруг му даде коверт на Боки со значителна сума пари. На тоа се сеќавам зашто Бојан ми го даде ковертот да го ставам во неговата чанта. Следното утро продолживме за Милано. Во Италија одел на настани организирани од светските модни куќи. Таму се презентирале новите колекции пред да се пуштат во продажби на таквите настани и честопати дизајнерите подарувале модни парчиња, сведочеше возачот на Јовановски. Во судница се појави и докторот кој го оперирал Јовановски. Тони Јосифовски раскажа дека по интервенцијата му правел преврски и дома, но и во куќата на Јорце Камчев. Јовановски бил задоволен пациент кој ја убедувал и Катица Јанева да се оперира. Сепак, со неа не разговарал докторот за интервенција. И денешното рочиште помина со високи тонови, кога Јовановски и обвинителката Вилма Русковска употребија и недоличен речник, а судијката нареди Боки 13 да ја напушти судницата.